Разгледувајќи го предлог годишниот план, видовме 4 нови вработувања. И јас пак повторно нема да гласам за овој предлог годишен план за вработување, дури ги повикувам и сите колеги советници да не го гласаат овој предлог годишен план за вработување во 2020 година, Ангел Шајче Куманово, од причина што веќе еднаш во Општина Куманово, во детската градинка и во другите јавни предпријатија треба точно да се знае по систематизација кој што работи, кој му е описот и пописот на работните места. Ке прашам и сега дали знаеме што се случува во детската градинка Ангел Шајче, дали луѓето по систематизација кои што се вработени на тие работни места си ја вршат својата работа согласно со описот и пописот, затоа што досега никој не подкрена одговорност, ниту си даде оставка, за тој не бил случај што се случи во Општина Куманово. Се работи за најмалите, за дечињата, кои што јас, како советник, како Невена Величковска, не можев да ја добијам директорката да ми одговори на некои прашања. Можам да замислам како е кога родителите звонеле, кога нивните дечиња имале на 39 температура и многу пострашни симптоми. Согласно закон за вработени во јавниот сектор, имаме обврска до 31 мај да го изготвиме годишниот план за 2022 година, така да со ваша согласност, доколку ја добиеме и согласност од МТСП, да побараме согласност и од Министерството за информатичко општество, за да можеме наредната година согласно овој план да вршиме вработувања и согласно систематизацијата која што ја имате вие донесено 2019 година. Што се однесува до немилиот случај, сите сте запознаени што се случуваше, дека бројката е околу 66 деца кои што се има пријавено со симптоми на салмонела. Меѓутоа, до сега немаме званичен добиено извештај. Јас, колку што знам, од веб страната на АХВ, има таму званично објавено дека е од майонез кој што е даден во оригинално пакување каде што е пронајдена салмонела. Во оригинално затворено пакување. Се уште немаме други, има поминато, значи, од сите инспекторати и од Агенцијата за храна и ветеринарство, од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, од Центарот за јавно здравје во Куманово, така да земени се брисеви и земени се мостри од храна. И таа информација досега званично ја немаме ние добиено како установа, меѓутоа имаме званично на веб страната на Агенцијата за храна и ветеринарство на 14 мај веќе им е излезено дека салмонела потекнува од оригинално затворено пакување од майонез, кое што не се користи како примарен намаз, туку се користи како за составување на таа, што велиме ние, домашна паштета од туна, туна, јајца и компир, која што се користи како намаз, сврзувачки. Многу мала количина се користи, а не како што првични информации беа дека се користи како примарно, како намаз. За подетелни информации, ако некој нешто сака во документите, во записниците, во решенијата што ги имаме добиено од сите инспекторати, повелете во градинката, секогаш сме отворени